Просветителството представува свест за големите можности на луѓето во сознавањето и промена на светот, изградба и напредок на општо човечките сознанија. Ова епоха на просветителството се нарекува век на просветлувањето или филозофски век. Улогата на просветителството во Западна Европа беше ширењето на основни нововековни идеи за слободниот дух, развивање свест и страст за доаѓање до објективни и високи сознанија за светот, општо градење на мислата и науката. Самиот термин просветител значи исто што и храбар, критичен, доблесен научник и филозоф, кој своите идеи ги насочува кон исправни сознанија и тие сознанија ги споделува со луѓето. Англискиот мислител Томас Хобс, роден 1588 година, живел до 1679 година, учел дека во природна состојба човек на човека му е волк и се води војна на сите против сите. Според Хобс, за да се надмине состојбата на несредени односи, потребно е луѓето да направат општествен договор, со кој сите ќе си ги ограничат своите права, за да не ги повредуваат другите луѓе и да можат да ги реализираат своите интереси, а власта ќе ја предадат на суверен, владетел. Францускиот просветител Шарл Монтеские, роден 1689 година, живел до 1755, за природата на власта во модерната држава вели: «Власта, државата треба да биде ориентирана како тројна власт, законодавна, извршна и судска. Секоја си има свој ингеренции и меѓусебна контрола». Франсуа Мари Аруе Волтер, роден 1694 година, живел до 1778, познат е по неговата критика на неправдите и одбрана на човечкото и правдината. Жан-Жак Русо, роден 1712 година, живел до 1778, го критикувал напредокот, вели дека прогресот на човештвото, науката, уметноста, техниката не доведува до вистински развиток, туку до назадување на хуманите елементи кај луѓето. Тој, во својот просветителски дух, предлага враќање кон природата.